Арџибелио е македонец роден во Форт Вейн во Американската сојузна држава Индијана. Судбината ги спојила Арџи и македонката Билјана од Скопје. 4-годишниот Стефан и 2-годишниот Дарко се дел од нивното мало семејство во Индијана. А, се губи јазикот, се губи тие традиционс и тие другите работи, али зависи тие што сакат да го држат, тие што некат. Билјана, иако со години живее во Форт Вейн, ги следи случувањата во родното Скопје и новиот изглед на македонскиот главен град. И со паркот кај МЗТ салата многу е убава. Многу е убава, да. Бевме таму, шетавме, кажи мама. Стефан разбира македонски, јазик кој што се зборува во ова македонско семејство. Пред нашата камера се појави во униформа на рели возач, па може беден ден ке биде првиот македонец кој што се обидел и во Формула 1. Малиот Дарко беше воодушевен од посетата на гостите од Македонија. Првите македонци кои што се населиле во Американската сојузна држава Индијана дошле овде во Форт Вейн точно пред 100 години. За македонската телевизија од Форт Вейн, Ирина Гелевска.